2 недели откако апелиравме дека пченицата нема кој да ја купи и дека треба владата да изврши интервентен откуп на најмалку 10.000 тони пченица од индивидуалните земјоделци, владата конечно призна дека ситуацијата со откупот на пченицата е загрижувачка. Зошто владата чекаше досега? Зошто им создаде нервоза и им нанесе нова штета и трошоци на земјоделците, кога се знае дека поради високата производна цена на домашната пченица, единственото решение на проблемот е интервентен откуп за стокови резерви. Владата од една страна немилосрдно троши пари, а од друга страна кукавички, преку така наречените лидери на земјоделците, ги спротивставува производителите на пченица и мелничарите. Едните прозивајки ги за неквалитетно производство, а другите за недостаток на патриотизам, зашто не ја купуваат прво домашната пченица. Ваквото однесување на владата само ја потврдува причината зашто ни пропаѓа домашното производство на пченица и како свесно ги тераат мелничарите да работат со загуби. Во последниве 5 години 20 мелнички капацитети ставија клуч на врата токму поради штетата која им ја прават. Прво со притисокот да мора да купат скапа домашна пченица, а потоа со нелојалната конкуренција со ефтиното увозно српско брашно. Долгорочното решение на проблемот со пченицата е во намалување на производната цена на пченицата преку 50% поевтина нафта, семе, ѓубрива и добивање на субвенции навреме пред сејба. Со ова, земјоделците ќе имаат цена која ќе им одговара на мелничарите, а ќе биде конкурентна и на увозната. Краткорочното решение или најважно е сега да се изврши интервентен откуп на пченица и да се спаси годинешната реколта. Крајно време е владата да реагира и да го тргне овој проблем и сета енергија да ја насочи кон подготовка на откупот на грозието. Сите информации од терен зборуваат дека земјоделците ги чека уште еден тежок и неизвесен откуп. Пари се уште немаат земено за ланското грозје, должни се по земјоделските аптеки, а крајно неизвестно е каде ќе го продадат грозието. Потенцираме дека проблемот со пласманот на земјоделските производи е единствено проблем на државата. На земјоделците е само да произведат. Таква влада заслужуваат македонските земјоделски производители. Благодарам.